Во строгиот центар на Струга, покрај реката Црн Дим, се гради спомен обележје на Република Косово. Мнозинството советници во Струшкиот совет гласале за поставување на бетонскиот споменик висок 3,5 метри, на кој ќе стои надпис испишан на албански, македонски и англиски јазик, и ќе гласи: «Со благодарност до Стружани за нивната хуманост и гостопримливост за време на воениот конфликт во 1999 година». Советниците од ВМРО-ДПМН обвинуваат дека изградбата на споменикот е бесправна и истата служи исклучиво за провокација. Не може да изгради споменик спротивно на законот за градење без ревидиран проект, без потребна техничка документација на кејот на реката Црн Дим, што представува обична провокација и со кој се сквернави кејот на реката Црн Дим, ова шеталиште. Советниците од опозицијата се противат и поради тоа што, како што велат, се гради споменик на друга држава, во време кога спомениците на македонските херои се скверняват и уништуваат или воопшто не се градат. Косово, доколку искрено сакала да изрази благодарност на граѓаните на општина Струга, можело тоа да го стори на друг начин. Можело да изгради споменик на нивна територија, како што тоа го сторило со изградба на споменици од многу државници од други држави. Можело да му додели плаката на градоначалникот на општина Струга, во случајов можело да им додели плаката и на советничката група од СДСМ, за истата да постават во седиштето на нивната партија. Стружани за прв пат беа воздржани и неинформирани за поставувањето на споменикот. Председателката на Советот на Обштина Струга, Арбереша Влаши, пак ги одбива овие тврдења и вели дека споменобележијето представува додадена вредност во знак на благодарност за хуманоста, а одлуката е донесена врз документација. Инаку споменобележијето е подарок од Генералниот конзулат на Република Косово во Република Македонија.